Неинвезивните методи во кардиологијата при кардиолошки заболувања се еден од важните принципи во лекувањето во процесот по интервенцијата, пациентот да има побрзо заздравување и враќање во живот, вели директорот на клиниката за кардиологија Жан Зимбаков. Бројот на пациенти се зголемува, но и се намалува старосната граница кај нив. Зимбаков вели дека ЕВАР тави процедурите се без класична операција и се значајни за пациентите. Со минимално инвазивна метода, со катетер наместо со отворена операција на срцето, се заменува една од валвулите. Се работи со локална анестезија, со свесна седација кај пациентот, значи немаме обшта анестезија и сакам да потенцирам дека овие процедури не се резервирани само кај постарата популација, туку и кај помлада популација кои што имаат коморбидитети. Тоа се обично пациенти кои што се на хроничен дијализен програм, пациенти што имаат хронична респираторна инсуфициенција. Од огромен бенефит е интервенцијата, значи немаме отварање на граден кош, се работи, како што реков, со локална анестезија и фактички пациентите ги вертикализираме, буквално ги стануваме за 12 до 16 сата. Најчесто пациентите кои имаат кардиоваскуларни заболувања се со голема телесна тежина, пушачи на цигари, но исто така влијае и генетскиот фактор. Луѓето со генетски предиспозиции треба да прават контроли и порано од 40-та година. Како кардиолози препорачуваме околу 150 минути неделно, значи полесна физичка активност, или пак околу 75 минути неделно, значи поенергична физичка активност. Препорачуваме промена на животниот стил, односно lifestyle modification, исто така начин на исхрана, физичка активност, како што спомнав, прекин на пушење. 31% од починатите во Македонија се со кардиоваскуларни заболувања.